Почитувани гледачи, добро вечер и добре дојавте во уште едно издание. Јаде Бурек на ТВ Сонце. Вечерва, за изненадување ваше, не влегуваме во оној вообичаениот мејнстрим кој што секој би очекувал. Вечерва, неделава ќе ја почнам, иако влегуваме во еден многу исполитизиран период, но ќе ми представува особена чест и задоволство што вечерва ќе посветиме малце на емисија за креативност. Ако сакате вака малку да си го исчистите мозокот, подготвите менталниот имунитет за она што ве чека, ја ве поканувам вечерва да ја проследите емисијата со шармантната Лидија Ѓорѓевиќ. Лидија, добро вечер, добре дојде. Добро вечер, Јанко. Баш ми е драго што сум тука во ова пријатно студио. Повторно, минатиот пат бев за некои други теми, сега можев така да си дозволам вака дискретен накид и така малце порелаксирано. Што супер си еволуирала, баш ми е драго. Мадам Ѓорѓевиќ, дали паметите зошто бевте прошлиот пат? Да, минатиот пат зборувавме за здрава храна, а сега, поради тоа што летоска качив 10 кила, не сум баш компетентна да зборувам за здрава храна. Ја мислам дека има разлика килажа и здрава храна. Значи не збориме за диета и слабење. Да, Добро. така. Имаме прекрасен повод. Ето за тоа. Добро, уште малку за тоа. Паметите, тоа беше изворедно гледана и многу разбранува јавноста вашето појавување. Вие бевте исклучително стручна и покажавте огромно познавање во областа на нутриционизмот и просто брилиравте. Мене ми е жал што не се појавивте понатаму повеќе, но дали се уште таа тема ви е блиска? Не ве навлекувам веќе, таму одма се враќаме. Чисто и одамна не сме се виделе ни приватно, се е некако на брзање, па ме интересира, се надградувате ли и натаму за таа тема? Прво, благодарам за убавите зборови, а второ, секогаш ме интересирало тоа и па читам работи и однака и од чисто лично ради мене. Меѓутоа, сакам и да им помагам на луѓето, повторно работам со луѓе на кои што им треба помош, така да уште се надградувам во таа тема. Овие пар години во оваа криза, како никогаш до сега не биле луѓето заинтересирани за здрава храна, за имунитет, особено што конечно се просветлија дека што внесуваш во себе многу зависи од тоа како ќе се однесуваш во време на здравствена криза која ќе те зафати тебе твоето тело. Да, така е. Посебно сега со пандемијава или пландемијата, или не знам како да го наречам ова, баш треба да се внимава. Со што го храниме и телото, и духот, и како тоа ние функционираме. Затоа што, ето, оваа состојба на страв која што некако ни е наметната, барам така мислам, дека може да ги промени многу биохемиските процеси во телото. Мисловниот процес, стресот и стравот? Точно. Значи, може да ги промени толку да човек на вистина се разболи, иако здрав. Така да треба да се внимава. Олку ни фали да баталиме све и да влеземе у ова, ќе експлодираме. Те осеќам, вриеш како лонец, за да отидеме некоја емисија за нутриционизам и слично, но сепак ти имаш професионални обврски, би било некоректно од моја страна и ти си знаеш кои ти се ограничувањата поради тоа, но мислам дека би требало да дојдеш овде и да направиме една таква емисија, луѓе како тебе и тоа како им се потребни на јавноста. Не мора ништо да ми одговориш. Лидија Ѓорѓевиќ, родена во Скопје, 73 година, дипломира на Факултет за земјоделски науки и храна при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Најрана младост покажува интерес кон книжевното творење и пишува поезија и кратки раскази, за што е повеќе пати наградувана. Последниве години редовно објавува колумни во повеќе електронски медиуми и портали на различни актуелни општествени политички теми од национален интерес. Насловот "Животот со Фил" е низиниот прв роман. Ова е еден вовед во она што ние вечерва ќе го презентираме, а тоа е низината
книга Живот со Фил, издадена за Ѓурѓа. Лидија, повели, просветли ме. Што е оваа книга? Ова е поезија, проза, драма, роман, сценарио? Да почнем од почеток, дека и порано ја си пишував нешто, афоризми, кратки раскази. И кога почнаа да се случуваат некои чуда во нашата чудесна земја, чуда дури и за чудата, решив да почнам да пишам колумни. Значи, онака, грабнав тастатура и мора да го извадам тоа се од мене, онака, на некој начин, некоја моја борба. И видов дека има добар прием од читателите. И дури некој што не ме познава ми посоветува зошто ти не го ставиш ова во книга. И така си направив некој список на некои кратки раскази, меѓутоа имав проблем со тоа поврзување. Ова е всушност роман. Излезе една убава приказна роман и издавачката куќа Ѓурѓа го издаде. Јас сум презадоволна од корицата, од сето тоа што они го сработија. Посебна благодарност до господинот Никола Костевски. Значи, феноменална е, толку елегантна, не знам, одушевена сум од корицата и од тоа што они го сработеа, нивниот дел. Сега, додека ја пишував книгата, си пишувам, си читам, па нешто, ке си најдам некоја мана, нешто не сум задоволна, па бриши, шкртај, вамо таму. И тоа ми се случуваше додека нон-стоп ја читав. И помина едно 3 недели од додека ја дадов на издавачот до готов производ како книга. И кога си ја прочитав како готов производ, веќе успеав некако со очи на читател да ја прочитам и реков, Ѓорѓевичке, добро дело си направила. Баш си бев задоволна, да ви кажам. Кажи ми, што е темата, што е приказната? Па, приказната е за една успешна, повлечена жена, не е мажана, значи девојка, да речеме, околу своји 36 години, она живее во некој свој свет, работи во книжарница, меѓутоа после една лудачка врска со еден психопат, значи тука ја третирам темата на психопатите, која што има многу за тоа да се зборува, ајде после ќе зборуваме. После една врска со еден психопат, она паѓа на дното на алкохолизмот, значи станува алкохоличарка и потоа некако преку љубовта и преку Бога успева да се врати некако во нормалата. Тоа е некако кратка содржина, меѓутоа тука се отвараат толку многу теми други, така да не можам да кажам баш дека ова е така, како нека кратка фабула. Добро, ќе ми кажеш дека романот е фикција, сигурно не е нешто автобиографски. Пошто многу драматично ова звучеше. Не, автобиографски не е сигурно, мислам да, во тој дел не е сигурно, меѓутоа не сум сретнала до сега некој да не напишал романа, да нема барем нешто автобиографско ставено во некој случај, во нешто, меѓутоа секако дека е фикција, да. Ден Браун ништо не става свое. Да, добро. Не, своите мислите барем. Така. Тоа мислев, на тоа мислев, не, да. Може Коелјо да го спомнеме тогаш. Да, може. Ето за Коелјо ми текна нешто, прочитав многу нешто интересно. Мислам, нема врска со тема. Ако? Некоја полска издавачка куќа го викнала Паоло Коелјо да им биде гостин и уредничка издавачка куќа го изнајмила најголемиот дел од паркот, организирала таму, нели, да дојде народ, да подпишувам книги, таму дошле, кога дошле они двајца, виделе само двајца кои што некаде водат љубов во паркот и еден кој што си го шетал кучето и толку од промоцијата. И така целата извинете. А он рекол, не, ова е одлично за мојата суета. Тоа ми текна сега за Коелјо кога го спомнавте. Одлично за мојата суета. Мислам дека е фикција. Не би постоело место на планетава Коелјо до Вчера го кажа на телевизија и затоа тоа така баш ми не постои место каде што би бил он избојкот. Може да било недоволно испропагирано. Нешто, ето така, да, нешто било.
ама интересно е онака. Заради суетата, заради тоа сакав да го спомнам тоа со Пауло Коелјо. Тоа е многу... Суета, врска, љубов, емоционални вампири и социопат, психопат, работи, тоа се термини со кои ние нестручно баратаме, но тоа е начин на некој каде што треба да се опише една нездрава релација, релација која не е базирана на љубов, каде што љубовта веќе станува навика и жената веќе не може да се одлепи. Кажи ми, јас сигурно имам архетипи и предрасуди, а ти те молам демантирај ме. Нешто ќе збориме за книгата. Како жена заглавува во такви токсични врски? Што е тоа? Обично жената, нели, сака да биде сакана, сака да има врска која е стабилна и довек ќе трае, па и после да трае и дека е она со него и дека тој ќе биде во веки веков со незе и кога ќе ја напушти, иако се уште формално, она тоне, она се самоуништува, но никогаш или многу тешко презема радикална мерка да го спаси, или не знае како да го спаси, или се препушта во страдање максимално. Дали е тоа обично, тоа е некој нормално искуство. Дали е жена заглавена со алкохоличар или со наркоман, мислам дека ја во животот секој втора познаничка, сум ја сретна во една таква токсична врска. Лидија, ја имам 6 децении зад себе, мене се уште не ми е јасно и низ разговорите, а може би и со време веќе и ми станало дегутантно, па и да се занимавам со туѓи трагедии. Но ме интересира, еве, ако веќе пишуваш, како еден лик може да заглави до едно такво... Ми требаат зборови, чекам малце, немам у речников да извадам. У таква деструкција, само деструкција, која е полоша од злото што тој го нанесува. Да, одлично прашање. Сега морам да ја отворам таа тема за психопатите. Затоа што психопатите дури не ни мора да значи дека се алкохоличари или се наркомани или се навидум лоши луѓе. Психопатите ги нема во психијатријата како диагноза. Например, ако е некој шизофреничар, ќе отиде таму, ќе му дадат лекови, нели тие хемии што му фалат во мозокот, ќе ги пополни и онда дека ги пие тие лекови, он си е на место, меѓутоа дали семејството, дали он самиот си видел дека си има некаков проблем. Меѓутоа, психопатите е вредно да се спомнат заради тоа што можат, најчесто се екстремно интелигентни особи, екстремно харизматични особи и они можат да бидат било кој од нашата околина, а да не се примети, они се емотивни инвалиди во буквална смисла, заради тоа што им фали фронталниот дел од мозокот кој што е заложен за емоции и они не им фали, туку не функционира. Мислам дека им недостасува физички. Мислам дека физички. Фронталниот кортекс. Кортекс, тој амигдала или како се нарекува. Мандалата? Амигдала, мислам дека се нарекува. Да, мислам дека така се нарекува. И они буквално имаат отсуство од емоција и отсуство од грижа на совест. И емпатија. И емпатија. Сега, кога јас сум некој што нема грижа на совест, нема воопшто чувство на дека дали нешто ќе се, дали некого ќе го изругам или нешто така, или ќе му го уништам животот, тогаш многу ми е лесно да ве скенирам, пошто сум без емоција, јас ве скенирам вас, паметен сум или паметна, почесто се е кај машкиот род, и ви го пружам точно тоа што сакате да го чуете, да го добиете, и јас ве вставам во некоја собствена мрежа. Сега психопатите може да бидат од партнери до политичари, односно лидери на партии, гуруа, и тоа се најчесто такви. Значи, они може да поведат маси, да
им веруваат слепо луѓето, да... Значи, тоа е баш интересен феномен за посматрање, или како се вика денеска денот на мајчин јазик. Мора да ги... Аншате, мадам. Да. Си вупле. Сега ми питна. Така да, кога Чиме мајчиниот јазик, одма францускиот ми доаѓа мене како натив. Добро. Те изнасмеа. Мерси боку. И така да, жена која ќе се залюби во психопат, он лепо фино ќе се представи баш така како што она сака него да го види. Остварувањето на сонот. Остварувањето на сонот. А во суштина е емоционална манипулација. Тотална манипулација. И она е луда по него, и она мисли дека нешто он нели чувствува исто за незе. Он може да ги манипулира и децата, и сите, и онака сите се во некое среќно семејство. Он после има како се вика, најчесто се и промискуитетни, значи има врски ванбрачни, никој ништо не приметува. И со која крајна цел? Он е совршен сопруг. Мокита. Мокита. Имам моки. Можам што сакам да правам од тебе, од туги животи. Има нешто што е појако и од парите во денешниот свет, тоа е моки. Така да тоа е тоа, и така она се завлекува по тоа, и она е веќе свесна дека са не е јасно. Она не е јасно во што се завлекува, и она, иако на моменти дури станува одвратно нешто што он прави, она пак е луда по него, пак го сака заради своето его, тоа негово внимание да го врати, и на крај кога гледа со кого си има работа, па ја скроз доле онака. Мислам онака како некој со онака со цевка да ја ицедил цела енергија. И паѓа на дното, тоа е тоа. А зошто да падне на дно? Зошто, ако веќе кога увиди, и претпоставам дека е тоа силен, ментален, емоционален, физички, дека поминува собствена тортура, затоа што треба да се ослободи од зависност. Значи, ние овдека збориме не за љубов, туку збориме за наркоманија. Патологија е тоа. Патологија, ама не само негова, туку и незина. И незина, тоа е обсесивност. Обсесивност е тоа. Значи овде збориме за двајца болни луѓе кои се... Двајца болни луѓе, да. Двајца болни луѓе. Она е, едноставно, нема здрава база. Нема здрава база, после ја добива, пак преку љубовта, меѓутоа на почетокот нема здрава база, се губи во тоа, не знае како да се справи, паѓа во алкохолизам и тоа веќе после се завлекува, мислам, онака си продолжува онака, додека некако... Ке се идентификува ли читачот со некој од ликовите и ке му биде ли пријатно тоа патешествие? Ке има ли некоја поента која ке му донесе некаква сатисфакција? Дали хепи енд или... Книгата... Има ли светло на крајот од тунелот? Поради тоа што мојата хероина научи да гледа што е важно од неважно, што е битно, што е небитно, и да гледа каде што треба да гледа во вертикала, па стварно заслужуваше хепи енд. Така да. Меѓутоа, дали ќе се идентификува, да ви кажам, книгава за моје чудење, онака нагло се продаде, уште неколку примерока ми остана, и баш и гледав тие некако статистички разлика во години на читателите, пол, образование, значи, какви профили на луѓе ја прочита, можам да кажам дека сите се пронајда. Кога ја издаде книгата? Книгата издадов сега, меѓутоа напишана пред 2 години, само што ми требаше храброст да ја издадам, и благодарение на директорот на фабриката на моите соништа Кира, мора да го поздравам, кој што рече, ова четиво мора да го види белиот ден, и ете излезе книгата. И гледам колку работи сум предвидела. Во смисла на што? Тука зборувам за промена на името. Мислам, тоа не е предвидување, секој можеше да го најде тоа. Малце сега, не ми е јасно. Како ќе го поврземе
една длабока интимна приказна за пад на една жена во низината интимна релација во врска со промена на името. Мене малце ми е тешко да го сватам, затоа што никогаш надворешно политичките драми и падови на оваа земја не сум дозволил за 30 години во мојата врска да имаат било какво влијание. Како ти тоа Знаев дека ќе се зачудите. Добро, како тоа сега? Мошне ни е мило што знаевте. Да. Ако толку предвидувате, напиши 7 бројки за лото нешто. Лото, да. Не ти реков бесплатна е промоција, ама дај ми 7 бројки. Ако имаш таков талент, се шегувам, Лидија, повели. Значи, се јас тоа го нафрлив дека книгата е љубовен роман, меѓутоа не е патетична, како и да е. И кога доаѓа во животот на Оливера, се вика главната личност, втората незина здрава љубов, тука почнуваат да се случуваат многу интересни настани. Тоа ќе го оставам на читателите што се случува и како се случува. Меѓутоа, они, освен што се во љубовна релација и во длабока некоја здрава, зрела љубов, на која што ја учи Љубомир, се вика втората незина љубов, односно вистинската незина љубов. Љубов и мир, Љубомир, добро. Многу... Точно, да. Ту обвио се малце имево, ама добро, јасно. Да, исто како Оли, Вера. Оли... И Вера. Вера. Да. Ендакси. Така. И кога доаѓа он во незиниот живот, тогаш веќе разговорите, односно времето е тука и овде и се зборува и за промената на името, и за протестите, и за нашите, и за сегашноста. Па сега, не можам да кажам дека е политичка, мислам, сега литература, си го пишував така, како што ми доаѓаше. Малце и фиктивни. Се е тоа што го мислам, ставено тука. Страница 89, 9 глава. Над земјата надвиснаа темни облаци, почнаа да доаѓаат разни мешетари. Се ближеа избори, но и нешто многу поужасно. Ја шпартаа цела Македонија се гушеше во радиоактивен отпад во понатамошниот текст ѓубре. А си сакаат Холивуд дипломатите да си се сретаат со локалната свита од новинарчиња. А нашите новинарчиња правеа нешто што никој на земјината топка не би го направил. Им дојавуваа доверливи информации и се исмејуваа со својата татковина. Им се лигавеа субмисивно на тие балсамирани странски бирократни желози за блицови приеми, канапеи и внимание. Не чувствував грижа на совест, нашиве лигави, одродени, не чувствуваа грижа на совест, нашиве лигави, одродени створчиња. Напротив, се смееа громогласно на секоја кажана глупост од страна на дегенерираните дипломати, која е без никаква духовитост за нивните господари од меѓународната, да им испратат посрана насмевка без очи. Па, не ме стресува емоции у смисла љубов и така натаму и така натаму. Ова е страшна дистинкција од интимата со оваа осликување на ова. Многу интересно ќе биде да се прочита дали си успеала тоа да го преплетеш, да биде неопходно едно во другото. Од лично искуство знам дека, бидејќи се познаваме, знам дека те допреа и ти реков еднаш дека премногу дозволи емотивно да те допрат овие драми, бидејќи сите што ги допреа преемотивно, страшниве случувања, беа неспособни за рационално да се действува. Цела земја не можеше рационално да действува. Правевме глупости, те бойкотираме, па те не бойкотираме и се што преземавме не донесе никаков успех. Максимално психопатот не изманипулира, оти не прочита како селски буктвар кој сме и што сме. Да. Ние сега се опоравуваме, ама Романов вика дека главниот јунак, ако е главниот јунак, преку него симулакрумот на овој народ, синоним, негова икона, ја не гледам уште долго време дека овој народ ќе има перспектива лична
прво да ги согледа здраво што се случило, му треба временска дистанца и како да постапи. Од грешка у грешка. Ти знаеш дека јас секоја вечер сум со народот. Од грешка у грешка, у грешка, у грешка. И се уште не знае како да постапи. И стално ја бара вината кај некој друг. Си во плема, да? Па, скроз си во право. Сте во право. Добро, фала, тоа беше се за вечера. Многу те допре. Ме допре, како не ме допре. Јас мислам, ова што не, ќе забегам ако почнам да зборувам за... Па за забегување си дојдена овде, не сме дојдени за шијацу масажа. Па да, еве, например, да земеме како да речеме, за нели народов каков не е, така? Нели спомнавте... Твое видување. Не, спомнавте как нели од грешка во грешка, нели, така? Сега колку сме ние склони кон трачеви, сири, клеветења, кодошења. Мислам дека во историјата на човештвото се рушеле влади, се менувале председатели, се правеле војни, не знам што. Само кај нас власта се сруши со трач. Не постои таков пример во историјата на човештвото, ја мислам. Зашто сме такви сеирџи кои што седат конформистички во некој кафич, кафана и слушна, вида, ја случеше една бомба, а виде која му рече, и викам, чекајте бре, луѓе, мислам, како да, што понатаму? Мислам, на кој ниво сме дојдени? Не знам, подоле од Стариот Завет, не знам што да кажам. Мислам... Дај ме у кадар, има еден гиф кој го обожавам. Кога некој ќе ја погоди вистината, ама точно и многу едноставно таа е, го ставам тој гиф кај што Стив Керол прави. Thank you! Мислам... Извини ако те уплаши. Не. Ништо веќе не може да ме уплаши. Значи, мислам дека ова беше комплетна, севкупна клиничка диагноза. Значи, се слагам потполно со тебе, поинаку го кажувам, убаво што го кажа едноставно, ние влада бираме, рушиме и делуваме врз основа на трач. А трач е најдобра работа за манипулација. Точно. Значи, постојат цели организации, специјални, ЦИЕ. Чим почнеш ти да трачариш за Јанко, за Лидија, за Бранко, за Станко, за ова, не што читаш што е објавено од Мија или од неговата интегрална изјава. Не, ти чим у кафана почнеш, ова е од тоа, ти си веќе влезен у машината на мелење. И ете го одговорот на нивната збунетост, како успеа пред нос гаќите на народот да му ги смъкнат, да му променат име, да му променат идентитет. И он уште е нешто писка и не му е јасно. Значи, ќе влеземе во ЕУ. Идеме. Еве го. Веруваш ли ти у овој момент да излезат 10 политичари, позначајни, и викуваат да речат влегуваме во ЕУ или да пуштат приказна. Значи не официјално, да пуштат приказна, дека истите кои овакво ќе речат добро е ова. Слушај, сума сумарум, ова е добро. И ќе почнат да трачарат, влагаме во ЕУ. А на тие трачеви се зида после. Значи, се изместува вистината, па се спинуваат работите, па се филува и после тоа зидаш врз таа невистина и после тоа станува вистина и... Но се слагам, ова не можеш кај друг народ да го направиш. Па они не скенирале. Зошто години не следеле да видат како може. Зошто не им успеа шарената револуција во Србија? Затоа што не успеа на такво тоа ниво да го разделат народот, да го... Има и таму, не е дека нема. И таму ќе има шарена револуција, ама ќе треба многу време. Зошто во Русија не успеа тоа? Се сеќаваш, нели, не знам, Путин имал дворови, ова, она, да луѓето љубоморат, да зборат.
Ние овде што да има, во што да живее, во колиба, Мерцедесот, мислам со што да се водат, со фичови да се водат, мислам. Дали се сеќаваш што беше најголемиот трач ние кога го замразивме Груевски? На очарите. На очарите и Мерцедесот. А Мерцедесот, ево, прво не излегува од Мерцедесот, а второ, во што ли да се возат странските дипломати? Дали во фичо или во запрежна кола или... Ја не знам во што треба да се возат. Значи, не збориме за политика. Не зборам, ние збориме за менталитетот. За менталитет и реакција. Значи, отворам тема, еднаш отворив тема, дали Груевски, кога побегна Груевски? Побегна. Да. Исто како што сега 10 кила дрога се заборавија. Абе, пробај Кој ќе заборави 10 кила дрога около? Пробај да поминеш граница облечена во она камуфлажно одело. Ама и то ја нема да можам да избегам. Ма никој не може. Затоа што има 30 сателита. Нема веза. Сакам да ти кажам, ги отварам телефоните и вика, требаше да иде у затвор. Зошто викам требаше да иде у затвор? Викам, за Мерцедесот. Па викам, Мерцедесот не е негов, на државата е. А вика, ја чув на разговорите, он сакал и детето да го вози. Викам, си чул у разговорите дека он рекол дека сака и детето свое да го вози у Мерцедес? Да. И дека за тоа заслужува да биде доживотно затвор? Да. Мртов ладен, ми го кажа ова. Значи, и он мисли дека само за Груевски и тука е готово завршена целата работа. Ама он изманипулиран за се. За се? Да, он не може да види дали лидерот на неговата партија краде струја или не, иако има фотографија. Не може да го исперцепира и така натаму. И не може да исперцепираат под нос како им се крадат работи. Но ние овдека збориме за една тешка, општа, психопатолошка состојба. Точно. Значи, трачот е и некоја ведрина. Идеш на чешма, у село, се разменувала информација. Некогаш ослободување. Да, ослободување. Шо природни. Добро си ја видела, абе си се видела со братучетка ми, кажи ми, се здебелела? Леле, стварно, значи. Каква, на искинати фармерки се шет. Разбирам. И тоа е бенигно до некаде. Но ова ни стана мейнстрим за све. За се. Барам тука едно... Парче? Сакаш да го прочиташ? Прочитај го. Можам да ти го Сакаш да пополнувам? Може би да отпеам нешто. Како се вика тоа? Што ми е најинтересно со поглед... Почекајте. Со поглед стварно чекаеш. Марко, дај седни на клавир и одма идеме со Nat King Cole. When I fall in love, it will be forever. Ми рече, само немој да пееш. Фалчирам, а? Не, ја. Иначе пее во хор. Како не можам да го најдам тоа? Парафразирај го, ајде. Парафразирај го. Парафразирај го. Ама многу ќе беше добро да се прочита. Парафразирај го. Тоа дека за 180 денара радиодифузна такса. Ето тоа сакам да го прочитам. Парафразирај го, не ми го чита. Ето го. Не ми го чита. Еве го. Ја да го чита? Дај ми. Ајде. Ја. Убаво читаш. Поубаво од мене. Да? Да. Ја многу се разочарав кога прв пат слушав аудио снимка каде ја чита Hollow Man, Томас Стернс Елиот, Нобеловецот, најдобриот поет во историјата на човештвото. Кога му го чув гласот и како се ја чита. Да, знам, го разбирам тоа. Потонав. А кога му ја читам поезијата, мислам дека небо се отвора и глас доаѓа од подземја од сите страни. Да. Ето и стоп, немој. Ова што е подцртано, малите партии? Да. Малите партии ќе бидат декор во овие избори. А тогаш немаше избори уште. Последни или барем предпоследни, гротеска е на сцената. Сите во карантин. Комуњарските кафичи се празни како за време на бугарска окупација. Наместо живот дојде вирус. Сега го ставив. А сега го ставив? Сега го ставив. Кога ја средував книгата, го ставив тоа. Го вметнав.
Ке те врзев за столица, не таман не сум баба Вања до тоа. Дур не ми кажеш бинго бројки, ќе ще те пуштам дома. Не, сега ова е крајот на книгата, да. Малите партии ќе бидат декор во овие избори, неверојатно последни или барем предпоследни. Гротеска е на сцената, сите во карантин. Комуњарските кафичи се празни како за време на бугарска окупација. Наместо живот дојде вирус. Се ова карма за прегрешенијата на глупавиот лаком народ кој за 180 денари радиодифузна такса си го продаде името, идентитетот и историјата. Страшно чувство и пред се срамно е човек да е припадник на такво стадо говеда. Но Господ е голем и тој е единствената утеха и надеж во овој пропаднат свет. Да сублимирам со темата. Не знам, ја ништо не разбрав. Ја прочитав, ти сублимирај. Да, па добро, ето, јас сум сублимирала. Па мислам дека добро сум го сублимирала тоа. Така мислам, не знам сега. Ќе кажат, сега јас немам контрола над книгава, книгава е пуштена и моите се читатели се врховниот судија. Ето, они ќе кажат дали нешто добро сум направила или не. Еве конечно еден диалог интересен. Веројатно очекуваше некаква подруга реакција од Љубомир кога јас го прашав. Добро, зошто не можеш да бидеш верен само на една жена? Го прашав по 100 пат, не ми кукај веќе. Љубомир се почешка по брадата, го сврте погледот на страна. Не постои верен маж, сум ти кажал милион пати, одговори ведрен и смејки се надмочно, заедно со своите веди ја подигна чашата и наздрави. Насмевката му се заледи во оној момент кога љубчеста ложено му ја отпопува лекцијата која беше сосем точна, но во никој случај не му одговараше на Ведрена и Љубомир стана уште поголем што дотогаш изгледаше во очите на нав двајцата. Прав маж е верен маж. Многумина ќе речат дека не постои такво нешто. Јас ќе ви кажам дека постои. Верноста е избор. Верноста е прашање на чест и витештво, рече скоро Луто, но што на вистина ме изненади. Да влезе во записник. Ова е, драги мои, ова е пусти женски влажен сон дека маж на маж ќе го скара за верност. Не постоело од почетокот на универзумот наваму. Маж не е верен затоа што е неверен, барем со помисла. Да, меѓутоа верноста е избор и право на и прашање на витештво. Но треба жена да му го каже, а не маж. Маж не може вака да му каже на друг маж вакво нешто. Прво ќе го направат, ајбе бегај пешо еден таму папучар. Ама и да не, после и да е во право. Ќе се открие во книгата зошто он и кој е Љубомир, да, кој е Љубомир, што му го кажува ова на празниот Ведран. Ето така. Ама тоа на крај ќе го дознаат читателите. Сега не откривам. Велат, нели во Библијата вика неверството почнува при помислата во срцето. Да. И сега по што ќе не судат? По делата или по помислите? Вака сега. Може ли јас тука да кажам нешто како женско? Ве молам дајте пар крила. Од гуска. Страшниот суд. Или од ангел. Страшниот суд. Не, сакам да кажам дека секој има помисли. Шта е лепо и Богу е драго, зар не? Не знам. Така. Тоа ти мислиш така? Така мислам, така ја тврдам, дека секој има помисли. Да, добро. Сега, од помислата до делото има време. Значи, прво дали јас таа помисла ќе почнам да си ја развивам. Значи, ја можам веднаш да се пресачам, ако сум витез или како сум маркиза или не знам што да биде женското. Ако си просветлена душа. Ако си просветлена душа. Меѓутоа, ако ја развивам таа мисла за некој што ми се појавил во мојот живот некако, од некаде, дали е тоа другар, не знам кој да. И ако ја почнам да ја развивам, па почнам да кокетирам, па да флиртувам, па заедно, па се after party, се новите, нели, што им значи after work, се извинувам, after work party. Не знам, ја не сум вработен, ти си вработена, ти знаеш тие работи. Па добро, и ние ги немаме, меѓутоа ги има, обично кај што има колеги и колешки, така, after work party. И еднаш бев на еден роден ден во една кафана и
седиме, вика, нема место, има after work party. Викам, што е тоа after work party? Викам, тоа беше пред години. Да не се резилиме дека сме стари и неинформирани. After work е веќе нешто што 15 години. Ова беше пред 7-8 години, од прилика. Прв пат тогаш го дознав. Добро. Не знаев што е. Викам, како да не се резилиме. Добро. Па не знам сад, не го модерни сме, Јас ги видов тие луѓе таму така со сако, со кравата, седнати све вака здрвени мажи, млади девојки, така вака седнати сите и тука некој мезанце пред нив, ракија, салатичка. И они седнати вака здрвени, нешто хули енглези, почнува нешто, таму нешто малце појако Джей, не знам, Харис, таму не знам што. И овие како што пијат, почнуваат да се менуваат. И сега ги гледам, не викам дека и ние не бевме сврцнати, ама си бевме некој женско друштво таму, ама ги гледам, толку беа уштоглени кога дојдоа, со тие кошулчиња на кравати, така униформички, и одеднаш гледам, се искривија луѓето, скроз се искривија, значи не се знаеше после веќе кој со кого што прави, и викам, ако е ова after work, јас тогаш мажот не би го пуштила на after work парти. Нема потреба таму да оди. Значи, или обратно жената. Мислам, нема потреба. Мислам дека прв пат го имам видено во 80-ти години во Оксфорд и во Лондон кога престојував 2 години. Петок кога ќе дојде, не баш така дефинирано, излекуваат дотерани и како делува алкохолот се одлепуваат се повеќе и повеќе. Преку недела, кај нас веќе дојде она време што беше на Запад, тогаш го разбирав, затоа што на Запад беа многу строги. У минути се броеше колку идеш на пауза, колку си у ВЦ, колку е пауза за ручек, пауза за цигара. И тоа е стрес, стегнат си. Мораш да изгледаш добро, мораш да се однесуваш простојно. Ние у Југославија бевме баш бозук, кои крадевме, не работевме, бегавме од работа, плюкавме по државата, нонстоп викавме не бива и така натаму и така натаму и се сметавме дека заради тоа сме страшни слободњаци. И кога се сретнав со капитализмот кај што бара дисциплина, нели работа и резултати, но видов дека во петок на луѓето им е потребно да одлепат со малку алкохол. И ја тоа го гледав после и на after party. Точно. Прв пат се соочив како дисџокеј во дискотека Парк 92 за Нова година. Мене ме поставуваат, Зинго ме вика да му пуштам музика, ама јаше маџија, ин, главен, ово, она, кај мене можеше само најнови хитови, светски, тренди и така натаму. Ништо селско, а и тие години селско, нога ми ништо немаше. Елита дојдена од цела Македонија во дискотека. Уштоглена елита. Елита, прекрасни, дотерани, убави. Им пуштам MC, Снеп им пуштам, све иде, 12 сати, ги гледам, играат све, ама нема експлозија. И мене ме фатија будалите, вадам дат касета и ја ставам чудна жена, беше Вера. Значи, не на маси, на овие скелињата што се засветла, се испокачија. Значи, фрлија. И оставив една касета со народна музика и си излегов 60 минути, дат касета, 60 минути си отидов у кујна да јадам ово, она, ваму и таму. Браво! Кога се вратив у кабината, пуна со пари. Бакшиш, фрлено, за диџакеот ме погодил. Тогаш сватив дека на луѓе им треба и овој турбо фолк, не, затоа го спушта нивото. Оти нив, они го сваќаат као вентил за издувување. За жал, јас се издувував на Лед Цепелин. Па тоа сега може и на друго да се ама не знае он Лед Цепелин. Па пуштиш пански нешто, не знам нешто, салса. Не го допира, не растел. А он е бомбардиран со Пинк телевизија. Да. Сега напише еден, вика, Пинк има направено поише белја за Србија, него 5 века турско. Ја викам, не само за Србија, за цел Балкан, мојот одговор. И кога ќе ги земете да ги видите пеачките или овие што се инфлуенсерки на Инстаграм, нели што правиш во животот, инфлуенсерка со нешто, не знам, се сликаат, нели со тие нивни
потполно исти лица и јас не знам каква е таа порака дека ти си грда ако не личиш на порно звезда. Мислам, тоа се праќа, не знам што да кажам друго. Мислам, у мое време бар знаевме што е проститутка. Не ја ли? препознав. А сега се старлети се. Сега нема, ја не знам кому да извадам пари, викам, дучо колку. Ау, срам те било. Значи, си ги гледала ти, сега едно безобразно прашање, нема да очекуваш од мене. Не е лично за те. Дали си гледала порно Оскари? Дали знаеш дека постојат порно Оскари? Ако е тоа што мислам во Кан, мислам дека... Не. Не, тогаш не. Значи, индустријата на порно филмови во свет... Што ги оценуваат по издржливост или? Сакаш категориите да ти ги кажам? Најдобра сцена во тројка, најдобра анална сцена, најдобра орална сцена, најдобро фејкање оргазам, најдобро голден шауар и така натаму, категории има. Значи, исто е масовно и гламурозно и овој Оскар што е класичниот. Со тоа што камерата кога ја гледав вака у први редови седнати најпопуларните порно звезди. Они делуваа попристојно него овие што ги гледам холивудскиве. Од нашиве пристојни филмови. Титаник, нели? Така, толку да ти кажам. Значи, до толку се изместени работите, да нашите предпоставки што е пристојно, што не е, што треба да го перцепираш како вредност, а што треба да го перцепираш како сексуална работничка. Они се како одиме во двојка во теретана, да си спуцаме. Мислам, кај е блискоста, каде ја не знам како тоа. Значи, има функционира, наоѓаат места. Се работи на исто баба ми се чудела, симни се од телефонот, мозокот ќе ти се изгори. Така што... Ама сега, мислам дека како сега што се работи на отугеноста, мислам дека никогаш не се работило. Јас да се поздравам со тебе со тупаница. Зошто да се поздравам со тупаница? Дали нема да се заразиш ако се поздравам со тупаница, а ќе се заразиш ако се поздравам вака? Кој е тој поздрав што ти... Ова е порака на отпор, на силеџиство, на непријателство. Како може тоа? Не ми е јасно. Ја го сакав овој поздрав, ама пред... Добро, тоа нешто као... Да, пошто ми беше многу фраовска, онака. А сега се слагам со тебе. Зашто ме ограничуваш? Како? Исто, ти ме знаеш мене дека сум велосипедист. И 10 години без маска никој не ме видел. Значи, оти возам низ градов и јас сметам дека низ град да се шеташ без маска е надвор од думот, заради загадување. Без маска или со маска? Без маска. Значи, со маска да шеташ низ градов. На оваа загаденост треба да си луд. Тоа е исто као да гол се шеташ низ железара, кај што се овакво. Не бе, зашто? Што ќе ми е... Јас сум слободен човек. Бе, ки изгориш. Така и со ова. Ама сега, откако гледам од тоа, почнаа да наметнуваат, мене веќе ми станува дегутантно. Значи, као отпор. И јас сега одбивам да излезам, бидејќи сакам да возам, но не ќам да возам со маска. Кога ќе видам деца мали со маска, па греот. Ама, Лидија, секогаш кога ќе дојдев кај тебе на работа, јас со маска доаѓам. Ки возиш позади ауспух. Дал си нормален да не ставаш друго. Ама не е друго, тоа е. Природа да идеш сам со маска, мислам... Абе, на плажа се бањат. Значи, збориме... Добра фотографија стави со балето, се утепав од смење. Мислам, која беше логиката? Ја исекол маската, свири на флейта, устата слободна и тука му стои маска, тука... Мислам... Фотошоп е, али е добар штосот. Сваќаш? Баш абсурдно на днешното време. Она идеме као идиокраси, имаше на филм Идиократија, Идиотократија или не знам како се вика. Беше го предвидува Трамп. 2006 година. Ова е, мислам, надмашено. Лидија, ние збориме, знаеш, ми се чини дека со книгава ти си се обидела преку лик да ги екстраполираш општествените случувања. Точно тоа. Преку ликовите. Мислам дека во време на абсурдни ситуации не треба да се иде со психопатологија и со тешка драма. Зошто? Тоа е
да го Значи, времето не можеш реално да го исперцепираш. Можеш само низ твој филтер, низ твои емоции. И тоа е тешко и траурно, затоа што така го доживуваш. Таа тежина и траурност ќе те разболи. Народов е болен. Он е под стрес. Да, како не. Он е под психоза. Веќе не може, нема рационална мисла. Секој проблем трае до 3 дена. У болница ни изгореа 14 души. Го заборавивме. Ало, го заборавивме. Ја да отворам, не може никој. А одговорноста? А каде е одговорноста? Што е па сега мојата благодет 20 години јаде бурек. Што кога настапувавме, кога Тоше излезе со лоша песна, значи пред 17 години во мојата емисија, 2 недели секоја вечер само за тоа збореше народот. Без да ја поставам темата. Значи, гледај, 2 недели за песна. За песна зборел народот. Овде за трагедија човечка, кај што, би горела државата. Каква е таа страшна смрт? Луѓе кои што дошли да земат кислород, они умреле у најгадни маки, мислам тоа. И 3 дена. Да. И у затвор кои се? Роднините што протестираа. Еве, не го знаеш, али протестираа пред седиштето на ДУИ и тие што протестираа се сега у затвор затоа што не почитувале правила и прописи. И никој друг. И се заташка. Значи, можат да ни прават што сакаат. Дали веќе имаш силно чувство дека работата е до толку отиде на надоле, дека е замаецот толку голем, да ова нема враќање назад. Единствено што можеме да направиме, мојот печаток е дека можеме само барем да го забавиме процесот. Ова назад нема. Оти ако ја читаш и Библијата, што се, ќе ги вратиме книгите од Откровението, дека нема да се случи тоа што е предвидено. Кажи ми. Си пишува книгата дека доаѓаат полоши времења и дека нема да биде подобро. Значи тоа да си го знаеме. Меѓутоа, сега да не испадне дека книгава е нешто, јас тука драмам, па дека е страшна, па дека е тегобна. Книгава има многу хумор. Значи има баш супер сцени. Ама и ти си тако сензибилитет, и ти си джамбас. Да, и значи и плюс е напишана на колоквијален јазик, односно на сленговски јазик. Значи не е нешто сега, баш како да си седиме јас сум некој ресторанче, кафанче. Баш е вака како што разговараш? Како што си разговараме, па дури има и вулгарности, има и секс сцени. Ево и тоа да го кажам. А тоа нема врска со тебе, значи. Така да, значи од каде ова? Психопатот. Психопатот. Оти обично кај тебе знаеме нема ништо такви работи. Психопатот, тоа не е баш порнографија, јас го дозирав тоа, јас сум фина жена, културна жена, го дозирав тоа, така да. Сега многу ми навикаат, те гледаат и викаат, пуштета. Се шегувам. Лидија, се извину. Нема Лида. Да, една Лида имам ја во животот, се извинувам. Кажи ми, сега ја издаде, како успеа без реклама, без ништо и што мислиш дека беше поводот да оваа книга се прочита? Те оговара? Со Божја помош. Со оговара? Па не, јас изненадив како тоа, значи луѓе баш она што не ме познаваат, ги поздравувам сите, што ме купија, не знам, од Струмица, од Пробишти, под Прилеп. И емисијата ве поздравува вас? Да, и затоа што мислам дека колумните ми беа читани многу. Колумните ми беа читани многу и моите статуси со кои што знам онака да претерам на Facebook некогаш. И така да се пронашле во тоа ја што го пишувам. Јас тоа си го срочив и они очекуваат некој интересно четиво, како што на крај испана дека е, односно ми пишуваа после повратни информации. Така да мислам дека почетокот е интересен.
Фала ти за посветава, ама мене ми личи као лекар која поставува диагноза за лечење тумор, пошто ништо не разбира. Да. Така да те молам, прочитај ја на глас. Јас сум инаку левак, со катастрофален ракопис, така да... Левучар, се извинувам, левучар, со катастрофален ракопис, така да... Прочитај ја на глас. А не е ова тоа. А не е тоа? А не е ова тоа. Појма неам, затоа гледам ја шкрабаници и ми рече. Не е тоа. А шо е тоа? Кај беше? Ева. Чекај. Ја сум ќе... А шо е тоа? После ќе ти кажам. Ќе ви кажам. Дај ми ја книгата да ја видам. Дај да видам. Ама не се чита на гласова. Тогаш таа ги соблече под везиците и го откопча прслукот со една... Оваа вечер ќе биде прва, верувам, ништо не... Ова стварно ко лекарот, ко докторката матична, кој ќе ми напише диагноза... Ова е посветата. Диагноза... уствари нека видат, никој не ќе може да го прочита. Добро е. Ова е посветата, ќе ја разбирате. За драгите Јанко и Лиде, од Лидија со љубов и почит, Крстовден 2021. Мерси боку, мадам. Ашанте. Ашанте. Светлана Велјановска напишала професор по книжевност, го прочитав романот во еден здив, полнокрвно и сочно четиво, остар ум, забавно, полно со живот, како и што и самата таа книгата изобилува и со филозофија што му дава голема специфична тежина на делото. Ми ги исполни со милина, овие моменти ме пренесе во светот на твојата шармантна глава. Книгата, а ти како твој авторски поглед на свет, така? Тоа е твоето? Да, тоа е моја. Книгата отвара многу скокотливи прашања, некој вид огледало или огледалце за оние малите со кои може да се види секоја несовршеност на лицето. Некогаш сме затекнати од тоа што ќе го видиме, некогаш знаеме каде да ја направиме корекцијата, но скоро секогаш тоа соочување со нашите дефекти е непријатно. Тогаш го оддалечуваме огледалото и повторно сме си убави. Поентата е во храброста и решителноста, лупата од тоа мало огледалце кој не издава да ни биде секогаш при рака. Добро, интересно размислување. Ја викам, секогаш е проблем егото. Многу напињаме, ние треба да се... Треба човек да се олабави малце. Треба да се олабави, навистина. Не знам, знаеш како, очекувањата жената дека мора да ги задоволи тие естетски, визуелни норми, предизвикува. Ја, например, од искуство со сопругата, уживам во низиното уживање колку она ужива кога си купува нешто. Но знам колку е напор кога за на работа има ивент, па што да облече, па како да облече, губење енергија, затоа што од неа се очекува. Знам ја дека за вечер, имам овде 3-4 сакоа, облекувам цак и знаеш, некако полежерни сме ние мажите. Се сеќавам и Хилари Клинтон кога вика, Бил вика и искача од бањата, вика ќе ја со фротирка, вика, косата, вика, и готов е, вика. Ја не можам така, вика, мореш се зачешла. Не е важно кои се ликовите. Ама пак, нели, некако многу напнати работи. Треба по-кул. Мене ми се свиѓаше тоа, ти кажам, битничкото, хипи, рокерско време. Ола, бајни, сите изгледаме. Куле, дај, не напињај све. Ама тоа го диктира, како се вика тоа, хипнозата за потрошувачко општество. Тоа е исто многу интересна тема. Значи, тоа е така сме ставени во машина за тоа потрошувачко општество. Она носа позна женскиот род, нели, нормално. Машки, тоа претпоставам повеќе по техника се нешто така, или коли, или нешто. Тоа е нашето порно, да. Ете така. Порно? Баш. Верувај. Значи, тоа... Верувај. Онака у кревет ми доаѓа и жена ми ме гледа вака. Вика, шо приш бе, шо гледаш? Чути, викам, а вака запотен ја. Вика, порно гледаш? Не, викам, гледај, викам, попуст има на телевизори, LCD 6, екран, ти знаеш ли какви појачал и овака лиги ми тече. Па добро, тогаш во тој случај фризурата на жената е поевтина од LCD екрани. Иста е страста. Иста е. Она те тера да купуваш перверзијата. Ете, таму има попуст 50%. Гинат во Америка на тој Black Friday. Нема оправдание. Ја гледам порно
ти гледаш порно, не чиниш, ја гледам коли, чинам. Не. Истата перверзија е во глава. Да. Аха, са болен си, Ферарито, да. Новиот Мерцедес. И тоа е страшно. Знаеш ли од кај потекне? Што од каде потекнува? Ова со кое се занимаваме, потрошувачката. Не знам од каде потекнува. Сега више отиде интервјуто, сега ќе си правиме. Ема нема, добро. Значи, првото... Имам се во книгата за тие теми, за тоа сакам. Да. Значи, така, пак сме за книгата. Не, да, туку ми е интересно, ја следев таа работа, ќерката на Зигмунд Фройд, 45-та година, бива ангажирана од америчката влада. Во меѓувреме, додека е она во неја, веќе се формира и ЦИА и влегува и таму. Значи, првите манипулации со маси започнуваат врз делата на Зигмунд Фройд, која оне ги има, а и доста од тоа знаење она наследува од таткој. И така се формираат првите оние сублиминални пораки, перење на мозок. Истите тие сознанија, ЦИА и во американската влада, за да биде кофинансирана, ги дава на најголемите компании кои потоа прават, например, знаеш што е првиот почеток на сублиминално потрошувачко општество? Се удира прво на жената. Точно удриле на жената. Домаќинка. Значи, она не идела да се чанчи. Не била облеката им. Туку било домаќинлакот. Компанија произведува готова торта. Америка е прва во светот каде што инстант као кетеринг се што се нели добавувачи. Во смисла она скоро готова храна. Да, само ставија у микробрана, да. Или добро, не е битно каде. Да, испечи го. Испечи го. Нема успех никаков. Благодарејќи, како се викаше, заборив ќерката на ова и незиниот тим што го тоа. Им даваат со маркетинг агенцијата, прават измена на целото тоа, останува истиот продукт. Ама подруга да. Маркетинг. Века, just add one egg. Само додади едно јајце. Експлодирува, не можат да постигнат. Значи, не да им дадеш само готов производ, туку да им дадеш чувство дека тој успешен и добар продукт, дека е дел од незината заслуга, затоа што таква била психологијата на жената помеѓу 45-та и 55-та, да она мора да се покаже како добра домаќинка, дека направила нешто. Да. Не можеле да постигна. Збориме не за милиони, не стотици, за милијарди продуктот, не ми текнува во моментот. И сега, од тоа доаѓа до еден момент кога веќе жената што ќе ја продадеш повеќе на домаќинката. А има и продукти индустрија. Сега е модерно да не бидеш домаќинка. Знаеш ли што се измислува? Извини, сега предавање, ама те молам и за твое мислење. Се измислува тинејџерство поимот. Тинејџерство во историја на човештво не постои. Постои дете и постои возрасен човек. И во Библија не го приметуваме и секогаш. Во Италија, например, кога ќе станеш полнолетен, ти дозволуваат да носиш долги панталони. До тогаш носиш до колена или 3/4, ама само како возрасен маж. И тоа е така, го измислуваат тинејџерството. Зошто? Тоа е најдобрата публика која купувала плочи, мајци, фармерки, патики. Значи, нешто што индустријата, сокчиња, конзерви, фастфуд, сето тоа. Значи, све ова што денес го гледаш, ти е базирано на маркетингот да им се продаде на тинејџери. Тинејџер не постои како поим, ни биолошки. Имаш дете, имаш возрасен... Адолесцент. И имаш возрасен човек. Значи, тотално маркетиншки. Сега, многу интересно, што ова истото, кога ќе го видиш на некоја 50 годишна фронцла, работи на телевизија, у фармерки наменети за 16 годишна. Искинати, нели? Искинати, значи, тотално несоодветно,
асинхроно со времето. Со годините, да. Значи, тотално, и тоа се смета за слобода. Па сега викам, ако Роза Луксембург и Клара Цеткин се бореа за право, се бореа за рамноправност, овие за денеска да можат да се однесуваат, ако е слобода да бидеш вулгарен како жена, тогаш стварно се превртуваат у гроб. Така што мислам дека работите не само што не можеме да ги согледаме, Лидија, него не можеме ни веќе ни да ги контролираме. И со децата исто. Тоа сака да го кажам, пак да се навратам на книга. Спомната, правам паралела помеѓу нашите генерации, иако тоа се многу малце години, како историја зборуваме, со денешните генерации, со тоа што им се сервира на денешниве генерации, и колку е, дури пред некој ден прочитав негде четиво за четвртата линија, мислам, каде што детево без никаква поука вели мене ми е досадно. Мене ми е досадно. Не знам дали го видовте тоа. Мене ми е досадно. И сега чекам, добро, прво не се вика досадно, но македонски се вели здодевно, колку што знам сега, не знам, може би се вика и досадно, појма нема. И цело време мене ми е досадно, и нема ништо. Нема поука, нема нешто да кажа. И сега, како тоа ги учите децата така да... Се они тоа го учат во школа и како може на едно дете да му биде здодевно, мене воопшто не ми е јасно, затоа што јас кога сум била мала, мене никогаш не е било здодевно. Значи, секогаш ќе се најдело нешто да, не знам, ќе импровизираме, нешто ќе правиме во тинејџерски години, адолесцентски, гитари, Хесе беше тогаш нешто, па читаме Хесе, па разменуваме нешто, као си ја читал Сидарта, нешто, амо таму, нешто... Значи, во живот не ми се случило да седам и да дремам и ништо да не правам, нека. Сега на дали имаш представа дали може би и на други им се случувало тоа? Нели? Не, во тој... Ако збориме ни своја призма, тоа не значи дека е така, не знаеме како им на другите. Да, меѓутоа во таа мера, еве барем моето друштво беше големо, ние секогаш нешто правевме. И добро, и што ти е поентата? Поентата ми е дека не ти требаат воопшто пари за да бидеш фраер, не знам, сега нели мораш да имаш школа, пари, не знам што. Не ти требаат воопшто, не знам, уста и гради силиконски за да бидеш убава и пари за да се пласираш на пазарот, не знам тоа како го гледаат. Едноставно, луѓето се онака, секој е сам со како во некој аутизам да живеат, како во некој, не знам како, некои чудни вредности се наметнуваат на дека мора тоа што го гледам на телевизија, на Инстаграм, мора тоа да го живеам. Ако не го живеам, јас паѓам во депресија, во апатија, во... Животот ми помина. И животот ми е за никаде. Нема смисла. Да излази на излет. Нека те лазат мравки, извади сендвичи, нешто, научи да играш, да танцуваш, научи да месиш кифли, не знам, да плетеш, да везеш или не знам што... Како може да не ми е јасно како може, во карантин се, па они се карале, они збеснале дома заедно, они, толку работи, пеј, научи да пееш, да свириш, да пишуваш нешто, не знам, биди креативно битие. Тоа ми се тие некои работи кои што не ми се јасни, викам, најверојатно сум од друго време, симнато или од некоја друга планета, не знам што да кажам. Ето, тоа сака да го кажам. Продолжите, молам, интересно збориш. Надоврзи се. Ама тоа е толку широка тема, посебно таа осаменост. Плюс додека човек не научи да биде сам, а да не се чувствува осамен, па тој не може да биде во заедница со друг. Јас така мислам. Дали зависноста да човек мора да ги оствари општествените норми и неговата полнота да биде со тоа што ќе има партнер, да го добие реброто назад или да се спои со реброто, е извор на најголемите трауми. Бидејќи во суштина ние збориме за љубов, а љубов е абстрактен поим. Кој не го разбираме, е само збор кој извика на работа и кој е само однос. Зар монасите и спосниците немале љубов?
Значи, ние ја имаме шизофрено, извитоперено, перверзно, извртено поимот на љубов. И луѓе што се осамени страдаат, затоа што вика немам љубов. Како можеш да немаш љубов? Како да немаш воздух, викам. Тоа чим... Точно. Викам... Многу зрело и многу духовно кажано. Одлично. Ама нему му треба, на луѓето им треба објект за да им се реализира. И сега доаѓаме до тоа. Зошто жената, ако нема објект и е осудена да биде сама, живее со фобија дека општеството, живее дека со помисла дека ја гледаат поинаку, дека е она распуштеница, дека е она лесна жена. Нели? Помина тоа време. Помина тоа. Сега дури феминистките се во мода. Јас сум кариеристка, јас можам сама да си родам дете, идам во банка за сперма, нели си нарачувам по каталог, си раѓам дете. И едноставно што ќе ми мене маш во животот. Значи, не е прашање за тоа. Лидија, и до тоа. Лидија, прашање на љубовта. Живееш ли ти со љубов или без љубов? Бидејќи луѓето ги гледам. Ако нема маж, ќе има куче, маче или мачки или работа или нешто. Ние како да заборавивме дека љубовта е сама за себе и по себе. Точно. И ако ја имаш, ја имаш. Ништо не ти треба за да ја живееш. Не зависи од дворешните околности. Затоа го имаме сведоштво, значи, илјадници книги на светиите. Точно. И ја не знам, значи, тотално бегање од сопствената природа е тоа. А знаете ли ние сме, да. Зошто мислам јас дека тоа е така? Во однос на партнерската љубов. Не зборам за таа агапе љубов божествена, која што колку сме далеку ние од тоа. А зборувам за таа партнерската љубов. Затоа што луѓето не бараат, еве жените ги спомнавте, меѓутоа не е врска, може да и мажите да бидат тука, сите. Не бараат сродна душа, туку сродно его. Тука е разликата. А во сродно его имаш тука, можам пак уште една книга да напишам, така да не објаснувам понатаму. Мислам дека ме разбравте. Ќе направам компромис со љубов и со емоции, само да имам добар сексуален објект со мене, значи како маж, да ги задоволува моите страсти, за другото е лесно, или кај жената, нека има камен, после све ќе си дојде, нека ми ги задоволи од моите потреби. И тоа е компромисот кој после па се пренесува врз деца, врз собствената психопатологија, врз собствените болести, затоа што тоа е не само духовен, тоа е и физички, ментален пат. И социјален, затоа што ако немате здраво семејство, немате здрави деца и немате здрава единка, немате здраво општество. Но како пак е си од семејството почнува. Види, го знам чувството на искушение, кога куфер пари ќе ти стават пред тебе и викаш, fuck off everything. Со ова ќе компензирам. Да, ќе неам тоа, ама бар ќе возам Мерцедес, ќе си се тешам. Ќе компензирам. Ете, може нема да бидам баш толку заљубен у мојата жена, ама манекенка, земав 20 години погледа, ќе ме задолува. Тоа е сродно его. Еве, што е битно, што е ружен, низок, дебел, што него бива за крева, ама пуне со пари, ќе ме шета на Малдиви, малари работа е тоа. И... Sorry, Google ми се... What should I say? Што да кажам? Промисла. Google ми се... Интересантно. Sorry? Tell me about love. Tell me about love. Love is that feeling you get in your stomach when you just can't stop thinking about someone. Unless you've got indigestion. Вау! Каков е овој одговор? Тоа е љубеност. Јас се разведувам, си најдов. Случајно со прст го укрушив микрофонот. Конечно некој да ме разбере. Па добро, еве, со Google разговарајте, барем ќе најдеш родно душе, што е битно. Што му разда, Многу депресивна, многу безнадежна тема, но убавината на ова
е што си ти и натаму позитивна, насмејана, ведра. И мислам дека сум, Јанко. Тоа е она животот со филм. Да. Колку е потребно за среќа? Што е потребно за среќа? Многу малце. Значи, само стани са бајле и кажи жив сум, Господи, фала ти. Мислам, не знам, многу малце, значи, не знам, сончев ден, сега да не биде клише некоја сега, нели, овие сите, сончев ден, па не знам, живи, здрави дома, супер. Тоа се тие ситни нешта. И не можам да се помирам, јас лично, не можам да се помирам со тоа дека животот се состои од раѓање, учење, работа, пензија и чекам да умрам. Значи, не можам да се помирам. Ја не можам да се помирам ако не направам барем нешто креативно во текот на денот. Нешто ќе измислам, нешто креативно. Или ќе напишам барем неколку страни, или ќе прочитам неколку страни. Еве, не знам, порака до младината, читајте. Читајте. Значи... Но еве се купува твојата книга. Сајмот за книги беше посетен. Не го фатив. Ама добро, нема врска. Имав една интересна дама, ке ти беше интересно да може и да ве запознам со... Може, сакам. Па не, помина се, отиде, беше гостинка кај мене, не го гледаше тоа. Не сум го гледал. Ја мислам се од Македонија дека... Олја, од Pink Panther. Ја знам, беше на минатиот сајм тука. Сега беше кај мене. Сега повторно беше? Кај мене беше. Така. Ја знам една висока така кошаркарски лик. Да. Јанко, ја те следам редовно, ги знам сите твои емисија. Стварно? Опасно. Од што се може да направиш книга? Па сега. Мислам, кога нели ме гледаш бе, нели ме следиш? Те следам, демагог еден. Се шегувам. Што мислиш, кажи ми, колку време разговараме? Од прелек? Па еден школски час, ја сум сигурно. 2. Сериозно? Ти благодарам за учеството во емисијата. Пред да ја одјавиме, кажи ми, во овие 2 школски часа, ти благодарам на овој шармантен и инспиративен разговор. Кажи ми, кај може да се купи твојата книга и по која цена? Сега за сега се уште ја нема во книжарите. Меѓутоа, секој што сака да ја купи книгата, може да ми се обрати мене на мојот Facebook профил или во Messenger и јас ќе најдам начин да ја добие во својата библиотека. И ќе ја краси неговата библиотека, колку е убава, не можам да си изнагледам на корица. Ова може као Тито ние книги да се реди онака. Кажи ми, која е цената? Цената е 500 денари. Добро. Колку тираж, колку продаде? Па сега... Добро, не е битно. Да. Во ред. Ќе видиме. Мислам дека ќе има второ издание. Мислам. Како што тргна. Браво. А дали ќе има втора книга? Ја почна веќе. Добро. И работниот наслов е за тоа претходно што го говоревме, збирка трачарења. Ја мислам дека ќе биде баш сочно четиво. Тоа ќе биде сочно четиво. Озборување, Лидија, пошто инсистираш. Знам, меѓутоа ова трачарење ми е онака најдолното трач. Така. Балканскиот фолклор на уништување туѓи живот. А ние и Влади рушевме. Да. На тоа ми беше првата инспирација и така ќе видам, може ќе излезе нешто друго. Да видиш дека се 2. Добро. Ова беше инспиративен разговор, се надам, и јас сум малку блебетало, али добро. А јас сум од тие почутливите, што многу не се упацуваат збор. Остромежливите и така, и многу ми беше драго. Значи, навистина уживав. Толку бев опуштена, вака... Не бев прошлиот пат вака. Признавам. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Благодарам за вашето внимание. Лека ноќ и пријатно.